Финансиската полиција поднесе кривична пријава против поранешниот градоначелник на општината Центар Владимир Тодоровиќ за криминал со кој е оштетен буџетот на општината во висина од 436.000 евра за изградба на барокниот мост Око, кој е дел од проектот Скопје 2014. На пресконференцијата директорот на управата Арафат Муареми рече дека освен за Тодоровиќ кривични пријави се поднесени за други двајца вработени во општината. Тие се сомничени за несовесно вршење на службената должност, затоа што, како што објасни Муареми, не презеле активности да го заштитат буџетот на општината Центар со враќање на платениот аванс и продолжување на рокот на важност на банкарската гаранција поради неквалитетно и ненавремено извршување на работата од страна на изведувачот конструктор инженеринг АД за градежништво Сплит. Директорот на финансиската коалиција рече дека пријавените се согласиле да ја надомесат штетата во целост и дека веќе добиле потврда од општината Центар дека тие ги вратиле парите на сметка на општината на 30 јуни, но и постапката против осомничените продолжува. Стражната постапка продолжува во јавното, пред јавното, основното јавно обвинителство во Скопје, додека нанесената штета веќе е од страна на пријавените се согласија и истите ги вратиле на буџетот на Република Македонија. Значи, таа нанесена штета што веќе е констатирана од финансиска полиција од страна на пријавените е подмирена во целост. Директорот на управата Муареми рече дека другите предмети од тројот од Скопје 2014 за кој е надлежна финансиската полиција се во предистражна постапка, а за мостот Око целосно е завршена истрагата. Тој рече дека постојат сомневања за одливање пари од земјава и за други истраги од Скопје 2014. Како што информираат управата за финансиска полиција, вкупната сума на мостот Око изнесува над 91 милион евра.